Ексклузив во Струмица се наоѓаме во хотелот Парк, каде што за кратко ќе се одржи ревија за децата со посебни потреби со еден интересен наслов „Убави сме, свои сме“. Убави сме. Некој сака да си свири, некој сака да си пее, ама Аце сам си бира, Аце диригира. Некој сака да си свири, некој сака да си пее. Денес е Светски ден на лицата со попреченост. По тој повод Здружението Вера од Струмица вчера одржа хуманитарна модна ревија посветена токму на оваа категорија лица. Во преполната сала гостите со најголем аплауз ги дочекаа младите манекенчиња. На модната писта продефилираа 28 дечиња од цела Македонија, придружувани од јавни личности. Игра, песна и подароци, рачиња што ракоплескаат и насмевки кои никого не оставија рамнодушен. Во публиката имаше многу видни гости, меѓу кои и градоначалникот на Струмица Коста Јаневски, сопругата на премиерот Зорица Заева, како и многу други. Овој моден настан е втор по ред, а од организацијата најавија дека следната година ќе биде уште помасовен, зашто лицата со попреченост заслужуваат подобар третман. Манифестација во Струмица носеше слоган „Убави сме, свои сме“. Да. Тоа кажува доволно. Да, дека сепак да не се врти глава од овие деца и тие можат да си бидат, кога ќе се дотерани, тие си се убави на свој начин. Многу е голема грешка кога си ги споредуваме децата, кое со кое, како изгледа, да го гледаме детето со срцето. И тогаш ќе ја видиме и убавината од другата страна. А како се викаш? Мики. Марија. Многу убаво пеевте, мене воодушевивте, јас више никогаш нема да го кажам оној збор хендикепирани. А кој ве научи да пеете толку добро, да свирите? Па ја одамна пеам. И така. И јас исто така одамна пеам и ова ми е хоби. И ние сме самоуки, ние со секој настап, нас ни е лекција ова. Со секој настап ни е лекција. Супер. Ајде за гледачите на Ексклузив една песна во живо, еден рефрен, ќе може? Чукни го дрво. Вистина е. Нагоре пролет, живи сме. Чукни го дрво. Чукни три пати. Заедно да сме јас и ти. И знаев да те запишам и да те запрашам: каде е мојот грев? Па јас не го украдов тој висок хромозом, да ме гледаат како крадеш. Долги години јас се чувствував како грешна. Се до денот кога налетав на еден цитат од Достоевски: „Да сакаш некого, значи да го гледаш онаков каков што Бог го замислил.“ Oh, oh no, oh no, oh, hey. Go. Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Oh, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso.